Mirëmbrëma, zonja dhe zotrin, mirë se takohemi në argument. Shumica e re parlamentare është në pritje të mandatit nga ana e presidentit për të formuar qeverinë e re. Mbrëmvon përfundimisht vendimi për emrimin e zotit Talat Xhaferi si kryetar i ri i parlamentit dhe formimi të shumicës së re parlamentare është shpallur vetëm në gazetën zyrtare. Dhe tani mbetet e hapur dilema se kur presidenti Ivanov do të vendos liderit të LSDM zotit Zoran Zaev t'ia jep mandatin apo mos t'ia jep mandatin për të formuar shumicën e re qeveritare. Për këto, si dhe për momentet e tjera dhe zhvillimet e tjera politike aktuale në skenën në Maqedoni, në argument, son të flet nën kryetari i lidhje social-demokrate të Maqedonis, zoti Damian Manchevski. Господине Манчевски, добре дојдовте во МТВ2 и во Аргумент. Добре најдов и благодарам на поканата. Значи, очекувате формирање на нова влада најкасно до месец мај. Службен вестник Досна Синоќа ја објави веќе одлуката за избор на Талат Џафери како нов спикер на собранието и формирањето на новото парламентарно мнозинство. Најверојатно од денес почнуваат да течат роковите, 10 дена што му следат на председателот Иванов, за да го даде или не мандатот на лидерот на Социјал-демократскиот сојуз на Македонија, господинот Заев. Но, зошто сметате дека Иванов на крајот краишта да ќе се предомисли и ќе го даде мандатот? Да минем искрен, додека не го видам тоа да се случи, не можам ништо дефинитивно да кажам. И минатиот пат... се обидете со некои други механизми да го предомислите, но како? Апсолутно. А она што и минатиот пат требаше го направи, требаше да не го прекрши уставот и веднаш да го даде мандатот, но оној кој што има формирано парламентарно мнозинство. Значи го прекрши уставот со давањето на мандатот на Груевски, ако тој немаше мнозинство, и потоа кога не го дава се до ден денеска се уште мандатот на Зоран Заев. Оно што во меѓувреме се случи е дека имаме ново избран председател на собранието. Иванов доби известување од страна официјално од страна на собранието и од ново избраниот председател на собранието дека има избран председател на собрание и дека има ново формирано парламентарно мнозинство. Така што тој дел на така наречената уставна пречка според Иванов го отстранивме. Не е битно од кога течат роковите. Иванов треба, ако мене прашувате денес, веднаш да го даде мандатот на Зоран Заев за формирање на влада, затоа што ја е предоцна. Вториот дел е така наречените политички пречки кои што Иванов ги предочи на јавноста, и тоа кој што беа само залажување на граѓаните, реално не постоеше и не постои никаква опасност по унитарноста на државата, ниту е загрозен Уставот на Република Македонија. Меѓутоа, оно што кажа председателот на СДСМ Зоран Заев, е дека новото парламентарно мнозинство и владино се надеваме брзо, е подготвено да заедно седне на маса со господинот Иванов и разговара за некаков вид на гаранции, кои што се исто така за мене лично смешни и непотребни, за чувување на унитарноста на државата и уставот на државата. Таква опасност не постои, но доколку господинот Иванов ете, има потреба од некаква таква гаранција, немаме никаков проблем. Кога ќе се случи таа средба? Таа зависи пред се, мислам, од господинот Иванов. Затоа велам, ако мене ме прашувате, тоа треба... Иванов, или... Апсолутно. И тоа треба се случи што поскоро. Не треба да чека 10 дена, треба денес, утре, веднаш тоа да го направи. Затоа што и онака уставот премногу го прекрши до сега. И тоа е од интерес на државата, тоа е од интерес на завршување конечно на долгата политичка криза, Македонија да избере реформска влада, која што веднаш ќе се зафати со итните реформски приоритети, извештајот, реформските приоритети од извештајот на Прибе, но пред се со подобрување на животниот стандард на граѓаните и намалувањето на социјалните разлики и социјалната нееднаквост. Тоа е она што им го понудивме на граѓаните, тоа е она што им го ветивме на граѓаните. Она што можам да кажам следува во следниот период и сме охрабрени од средбите кои што ги имавме во Брисел и господинот Џафери и јас е дека Македонија многу брзо ќе биде подготвена да ги отвори преговорите за членство во Европската унија. Тогаш, како ќе го предомислите, со што ќе го разубедите господинот Иванов? Дали за изговори се потребни овај дополнителни, да речеме, убедувања, кога веќе знаеме дека господинот Иванов и јавно објавил, кажал дека се додека е председател на Република Македонија, нема да му го даде мандатот на господинот Заев. Па и после случувањата на 27 април
насилството што се случи во собранието. Исто така, председателот на државата не виде да побара, да речеме, смирување на страстите или пак да го казни тоа што се случи во собранието, но побара лидерска средба. Добро, тоа што ќе каже Ѓорги Иванов и што ќе направи сосема друга работа. И последните неколку години, како и случајот со аболицијата, каде што месец и пол не ја малтретираше цела Македонија, кажуваше дека нема да ги повлече аболициите, на крај ги повлече. Така што тоа што еднаш кажал во јавност не е аргумент, нема врска со тоа што ќе направи. Како ќе го убедиме? Со вистината. Наједноставно со вистината. Со она што е новата програма на новата реформска влада на Македонија. Со она што е во програмите на политичките партии кои што го сочинуваат новото парламентарно и се надевам брзо владино мнозинство. Таму на ниеден начин не е загрозена ниту унитарността на државата, ниту уставот на Република Македонија. И се тоа беше, сите знаеме зошто. Обид да врвот на ДПМН, Никола Груевски и неколку луѓе околу него, да се обидат да избегнат, да го избегнат соочувањето со лицето на правдата. А немаше врска ни со загрозување на унитарността, ни со уставот, немаше никаква врска со ништо. Впрочем, и самите бевме сите сведоци, дека се додека Никола Груевски преговараше за евентуална формирање на влада со ДУИ до 29 јануари, не постоеше никаква опасност за државата, немаше протести. Одеднаш преку ноќ стана огромен проблем дека има Македонија. Не е така. И сметам дека и господинот Иванов многу добро знае, свесен е за таа работа. Мислам дека особено после случувањата од 27 април во собранието помогна за многу луѓе да се освестат и граѓани, но може би му помогне и господинот Иванов. Да, цената што сите ја плативме како граѓани може би беше скапа, да, можеше да биде и поскапа, и спречивме да се случи најлошото, тоа, на тоа навистина сум среќен, но сметам дека помогна за да многу луѓе сватат дека не се работи воопшто за оно што Никола Груевски долго време се обидуваше да го прикаже во јавноста, туку дека се работи за спречување на најлегален, демократски, обичен трансфер на власта, кој што во секоја нормална демократија е најнормална работа. Господине Манчевски, дали очекувате мирен трансфер на власта? Заради тоа што господинот Груевски цело време изјавува дека господинот Тала Џафери е нелегитимно и не овај според закон незаконски избран председател на собранието и ве обвинува дека СДСМ е целосно виновна за настаните за крвавиот четврток на 27 април. Очекувате ли мирен трансфер на власта? Зошто би се предомислил господинот Груевски после 3 години макотрпна работа од и политички препукувања, да речеме, цело време меѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН? Дали толку лесно на крајот ќе се предаде? Па мирен трансфер на власта нема. Ова не е мирен трансфер на власта. Видете што ни се случи до сега. Но ако беше астрономска цената за парламентарното мнозинство, дали ви е ситуацијата под контрола за состав на влада, да речеме? Дали има симптоми за можни ескалации, нови други ескалации на ситуацијата, да речеме? Со човек како Никола Груевски никогаш не може да бидете на чисто. И апсолутно треба да сме, се надеваме на најдоброто, но треба да сме подготвени на се. Оно што нема да му го дозволиме и не му го дозволивме, е да предизвика конфликт помеѓу граѓаните. Значи, никогаш нема да дозволиме граѓанин со граѓанин да влезе во конфликт заради него. Не е вреден ни една гребаница, ни еден човек. И тоа го гарантирам, и го гарантираме како партија, и ние како мнозинство на граѓаните. Тоа не го дозволивме на 27 април, никогаш нема да му го дозволиме. Затоа што нему тоа му е целта. Единствен начин да Никола Груевски се спаси, евентуално и избегне одговорноста, е во Македонија се случи конфликт. Тоа беше намерата цело време. Во однос на признавањето или непризнавањето, видете, факт е дека Тала Џафери е председател на Собранието на Република Македонија. Тоа излези во Службен весник. Целиот свет го призна изборот на господинот Џафери. 61 пратеник гласа во Собранието за избор на господинот Џафери. Крајот на кришта, најмалку е сега важно што Никола Груевски мисли за таа работа. Како и за многу други работи, исто што важи за Иванов, едно зборуваше
Долго време после сема други работи се случува. Сеќавате. Зборуваше и за разговорите од вистината за Македонија, дека се монтирани, сечени, лепени, па не испа нега така. Па зборуваше дека нема да има предверени парламентарни избори, па имаше. Па зборуваше дека нема да има привремена влада, па се случи и таа. Па зборуваше дека има 63 пратеника, па нема. Така што она што говори Никола Груевски, она што се случува се две сосема спротивни работи во последниве барем неколку години. Во однос на неговите обвинувања дека СДСМ е крив за насилствата и за случувањата од четвртокот. Постојат многу, премногу снимки, видеа, изјави, негови јавни настапи од декември па навака, каде што јавно и отворено повикува на насилство. Тоа беше сценарио кој што знаевме дека го подготвува и затоа можеби бевме подготвени и не дозволивме да се случи конфликт помеѓу граѓаните. Ако се сеќавате уште кога протестираше и пред ДИК, пред Државната изборна комисија, кога врска немаше од овие разговори, од преговори помеѓу нас и било која друга партија за формирање на влада, тој уште тогаш пред Државната изборна комисија за закани со насилство. Тоа беше ноќ на ножеви, па народот ке дошол ке по своето и така натака. И константно понатака, од 29 јануари, откако му пропаднаа преговорите за влада, тој константно се заканува со насилство. И тоа беше неговата реторика, неговата политика. На крајот на криштата да знаете што голем дел од граѓаните кои што дојдоа и влегоа во собранието, тие беа изманипулирани од него, тие беа мотивирани од него, тие беа повикани од него и беа на крајот на криштата излажани од него, затоа што на крајот на денот воопшто ниту застана за нив, ниту ги поддржа, ниту дојде на тие протести, иако го повикаа да ги поддржи, туку апсолутно најбезобразно ги искористи и ги фрли. И сега има луѓе кои што направија криминал. Влегува во собранието, заради него, и тој ги остави на цедило. Но тоа е повторно дел од одговорноста, со која што тој ќе треба се очи пред неговото членство. Кој е главниот виновник за настаните во 27 април? Апсолутно. Во народот, помене, или народот? Виновен е Никола Груевски. Сакам да направам една голема, огромна дистинција помеѓу Никола Груевски и една рака на криминалци околу него, и остатокот на членството и честните луѓе, и дури во раководството на ДПМН. Нашата борба цело време не е против ДПМН. Ние се бориме против режимот на Никола Груевски. За Македонија е добро да имаме и сега, откако ќе имаме нова власт, здрава, солидна, демократска опозиција. И затоа воопшто нема никаква зла крв кон, ни кон членство, ни кон граѓани, ни кон луѓе. Но она што мора да има во Македонија е одговорност за секој тоа што го правил. И тука постојат два видена одговорност. Едната е пред законите. За она што, за оние што, ги, што направили криминал. И поврзан во однос на нелегално прислушување и разговори, и во однос на случувањата во собранието, но на крајот на денот ќе мора да постои и политичка одговорност. Со име и со презиме на сите оние кои што доведоа во Македонија се создаде ваква атмосфера, ваква зла крв, ваква поделеност помеѓу граѓаните. Знаете што, мој личен став е може би грешен. Во последниве неколку месеци во Македонија немаше, поголема беше опасноста од интраетнички конфликт помеѓу македонци и етнички македонци, отколку помеѓу интеретнички конфликт. И тоа е нешто што никогаш сме го немале. Никола Груевски успеа да го подели длабоко, да го подели македонскиот народ, и сега сите заедно ќе треба да работиме за овие рани, овие резови, да ги залечим. Господинот Заев вети дека ќе подари рака за помирување и до председателот, па и до ВМРО, ДПМН за соработка, затоа што како опозиција сигурно дека ќе треба во иднина. Но дали очекувате да соработувате ако се уште е лидер на партијата Никола Груевски? Да речеме, кога би можеле да соработувате? Што ако не се возврати таа подадена рака од страна на ВМРО, ДПМН и Ѓорѓе Иванов? Еве, не го дава мандат. Добро, секако дека апсолутно сме спремни за такво сценарио, пак ќе кажам, со тој човек, додека не го видам што ќе направи, никој не може да знае. Мислам дека добро е и за ДПМН како партија, и за Македонија, да се реформираат натрешно како партија. Тоа, јас сум најмалце повикан да зборувам за нивните внатрепартиски состојби, но нормално. Прашањето ми беше нормална, дали ќе соработувате со овој состав на ВМРО ДПМН?
ќе мораме да соработуваме со пратениците, моменталните пратеници во составот на пратеничката група во ДПН во собранието. И сега ќе ви објаснам зошто. Делот нашите ветувања кон граѓаните, како на пример ветувањето за реформа во судството, бараат пример, тоа се двотретинска поддршка, значи поддршка од две третини од пратениците во собранието. Значи ние ќе мораме да разговараме со новата опозиција, да ги убедуваме да сватат дека она што го го имаме ветено, она што го намераваме да го направиме, воопшто не е никаква ниту партизација, ниту реваншиза, ниту чистка. Туку се работи за нешто што одамна може би требало да биде направено во Македонија, а тоа се реформите и во судството. Треба да добиеме нивната поддршка за овие наши планови, што значи дека со овие луѓе ние ќе мора да разговараме и да соработуваме. Многу спротивно на политиките што Никола Груевски до сега ги водеше. Тој сакаше конфликт со опозицијата. Неговата целата начин на неговото функционирање му беше конфликт, не му требаше непријател. Беше опозицијата, беа албанците, беа странците, беа марсовците. Цело време му требаше некој непријател за да функционира. Ние сакаме не конфликт, туку сакаме диалог и сакаме соработка, за да можеме заедно да ги избуткаме овие реформи. Тие не се насочени против никого на политичка основа. Тие се насочени против сите оние, сега се фатив за судството, ми за пример, против судиите кои што не работеле согласно законот и чии што имот не се одветствува на имите примања. Два многу основни критериуми. И апсолутно, ако нашите колеги од собранието, колку и да некои се инволвирани во немили работи што сега се случија, ќе мораме да го убедиме и да застанат во поддршка на ова, затоа што навистина нема аргумент да се против. Ако видат дека ова е вака, ако знаат дека има контролни механизми, ако знаат дека ќе бидат сите клучни фактори вклучени и јавноста во процесот, навистина ќе треба да ги убедиме да немаат аргументи да кажат нешто против и да застанат во поддршка на реформите што следуваат. Да, кога сме веќе во правосудството, значи, како ќе дојде правдата? Како ќе ја вратите правдата? Доколку не соработувате, значи. Мора да се најде некој механизам, но како? На кој начин? Дали сега сте задоволни со оваа правда од работата на обвинителството за 27 април, значи, приведените лица кои што имаат обвиненија само за учество во толпа и ништо повеќе? Меѓутоа, вие како ја оценувате од таа гледна точка ситуацијата? Рековте дека имало тентатива за убиство со умисла. Добро, прво, обратен релсет, во однос на случувањето 27 април. Оно што во моментов се случува во обвинителството е факт дека постои некаква истрага, да, за учество во толпа. Нашиот став е дека многу потешки дела, кривични дела беа направени, тоа е обид за убиство, насилство, па дури и здружување за тероризам. Не се елиминирани шансите, јас не сум правен експерт, меѓутоа согласно нашите правни експерти. Да, меѓутоа имате сознание сигурно што дека се случува во обвинителството. Може би да дел на луѓето кои што се обвинети дека на индивидуална основа ќе биде кренато нивото на обвинение. Постои се уште во тек истрагата. Ние како пратеници кои што бевме нападнати, се уште не сме биле во обвинителство да дадеме наша... Дали сте повикани да бидете? Искрен да бидам, постојат некои проблеми околу тоа, меѓутоа па ја кажам, не сум правен експерт. Очекуваме да бидеме брзо повикани, да имаме шанса да дадеме изјава. Оно што дефинитивно мора да се случи, без разлика на овој случај, како ќе се одвива, е дека Марко Зборлевски мора да биде сменет од јавен обвинител на Република Македонија. Не затоа што СДА само тоа кажува или сака. Главниот обвинител во сите релевантни меѓународни извештаи години наназад е посочен како еден од главните проблеми, како еден од главните кочничари за реформите во судството. Напротив, ние отидовме во сосема обратна насока, се враќаме години, децени наназад. Целосно го партизира обвинителството, тотално е под контрола на Груевски и неколку луѓе околу него, така што без разлика што ќе се случува со овој случај, мора да дојде до смена на јавниот обвинител. Но она што мислам дека и имавме пример кај што се покажа. Еве да речеме обвинителите што се денес дел од специјалното јавно обвинителство. Ако се сеќавате кога беа избрани, ние како
опозиција што учествуваше во преговорите, за формирање на СЈО и прифати да обвинители во СЈО бидат обвинители од основното јавно обвинителство, бевме предмет на напади во јавноста, дека овие луѓе фактички се продолжена рака на власта, дека нема да ја вршат својата работа и така натака. Ние не можевме да знаеме. Ние верувавме дека ако на луѓето им дадете шанса да работат професионално, да не вршите притисоци врз нив, да нема јавување од горе, од доле, од политичари, од лево, од десно, дека луѓето ако им се даде шанса, тие сакаат да работат професионално. Тие работат согласно законите. Тие сакаат да се покажат со својата работа. Затоа се залагале, учеле, студирале, работеле. И на еден позитивен начин самите со својата работа покажаа дека можат да бидат имуни од политички влијанија. И покрај обвинувањата сега од страна на ДПМН дека се политика апсолутно не држат. Не може сите што ќе излезат од спрегите на Груевски веднаш да станат негови противници. Значи главниот момент, без разлика каква и да е законската реформа, имало реизбор, немало реизбор и така натака. Ние како следна власт мораме да заборавиме на праксата да извршната власт се јавува кај суди. И ако било кој биде фатен тоа го прави, јавно ветуваме, имаме ветено гранјаните, ние ќе бидеме први што ќе го санкционираме. Значи, мораме да се развластиме самите себе. Тоа е една од главните задачи на следната власт, не само во делот на судството, туку и во делот на сите други независни регулаторни комисии, тела, институции кои што регулираат различни делови на области на животот. Така што на луѓето треба да и на судиите треба им се даде шанса да работат слободно, независно и само согласно слободно на законот. Без политички притисоци. Јас верувам дека имаме и професионален капацитет, и човечки капацитет во сите институции за да можеме да ги спроведеме овие реформи. Да останеме уште малку на моментите на насилството што се случи во собранието на 27 април. Вие рековте дека сте сведок исто така како многу други пратеници, кај што беа тепани и новинари, цели новинарски екипи, кршени стативи, одземани ленти и така натаму. Но, дали имате информации околу снимките? Што е со нив? Значи, можевме да видиме само дел како фрагменти пуштени од собранието од страна на новинарите, како може ли така се нашле да објават нешто што се случува внатре. Меѓутоа, излезе една информација дека снимките, неколку, да речеме, може би минути, часови, не знам, се избришани или не се снимало, или... Што се случува со тој останатиот дел? Дали имате информации, дали се во сигурни раце, дали ќе се употребат како што треба доследно од страна на обвинителството, или ќе чекаат за подобри времења, да речеме? Добро, прво, оно што оние снимки што излегаа во јавноста се снимки или направени од некој новинарите или од некој од присутните, значи снимани аматерски, некои со камери, добро, на медиумите што беа присутни. Но тие прикажуваат вкупно 15 минути од тоа што таму 2 и пол часа се случуваше. Значи после кога се гасат камерите, тоа продолжи таму. Значи ние бевме таму буквално 2 и пол часа во истата ситуација. Да. Во истата ситуација. Пред да конечно реагира полицијата. Во однос на што се случи со тие официјални снимки, навистина неам соодветна релевантна информација. Разни се спекулациите кои што се слушаат. Една е дека фала снимките, па дека имало некаков обезбеден бекап и така натака. Не знам точно и тоа е прашање што треба се постави до обвинителството, кое што сметам дека на многу потранспарентен начин треба да ја води оваа истрага, без разлика што се случува. И треба од време на време да информира јавноста и да ѝ дозволи шанса и да ги постави овие прашања, што се сосема легитимни. Не знам точно. Но ова обвинителство се покажа дека какви и да се снимки, ако имаат политички налог да не действуваат, тие не действуваат. Како што се случуваше, например, при кршењето на Обштината Центар, каде што скоро истите овие луѓе, голем дел ги препознав, истите насилници, кои што беа присутни пред Обштината Центар, не бев таму присутен, ама ги гледав на снимки што беа јавно достапни на медиумите. И сега колку години помина тоа, ше скоро 4, јавното обвинителство нема докази и нема поведена постапка против никого. Зошто? Затоа што немале официјални снимки. Добро, вие снимките што беа на медиумите, какви се? Тие може да се искористат. Сите ги видовме, сите имаат пристап до нив.
Така што нема врска снимки или не, на крајот на криштата и од овие снимки кои што беа направени од страна на медиумите или аматерски со телефони и така натака, доволно има материјал и се гледа за да се поведат со одветни постапки, тоа во обвинителството го користат сега за сега. Дали ќе се појават и овие официјалните снимки од системот за снимање на собранието, не знам и наистина ќе треба во обвинителството тоа се праша. Добро, ве прашав како до правна држава и ако се залагате за почитување на Уставот и законите, значи, од каде треба да се почне, како понатаму да речеме со специјалното јавно обвинителство, исто така тече рокот, крајот на јуни веќе истекува рокот на специјалното јавно обвинителство, што ќе правите? Како ова ќе го решите? Добро, тоа е во склоп на оно што може би и претходно го зборувавме. Значи, ние апсолутно се залагаме за продолжување на мандатот на специјалното јавно обвинителство. Но не треба што... двотретинско мнозинство. Точно. Не затоа што ние така сакаме, туку затоа што навистина премногу беше предмет на обструкција од страна на многу државни институции за да може квалитетно и навремено да ја сработи својата работа. И пак ќе се навратам на два аргументи од претходно. Прво, ќе се обидеме да ги убедиме нашите колеги дека се работи за владење на правото, не се работи воопшто за политички реваншизам и дека не постои сите што се инволвирани во некаков вид на криминални дејства, а се дел од овие разговори, дека ќе бидат процесуирани. И ако имаат навистина и тие искрена желба за таква работа, а самите тврдат дека според нив дека ова се парцијално објавувани разговори, во разговорите има криминал и од други политичари, вклучително и од можеби од СДСМ, еве треба да дадат шанса на специјалното јавно обвинителство да ги покрени тие процедури. Јас не знам, немам доволно информации. Значи, ако се чисти пред себе и пред јавност, ние ќе се обидеме. Навистина ќе се обидеме и тоа е нашата намера. Но, она што секако постои како шанса, иако е по малце посакувано сценарио, е дека преку реформата на обвинителството и на судскиот систем, овие случаи повторно ќе имаат шанса на некаков друг начин да дојат пред лицето на правдата. Така што сум јас цврсто уверен дека на законски начин пред се ќе успееме да најдеме сили и начин како и оние случаи кои што се уште не се покренати од страна на специјалното јавно обвинителство, а не знам колку се во обем број и така натака, ќе има шанса да бидат изведени пред надлежните судски органи. Јас морам да ве прашам и за случајот Монструм. Значи, господинот Заев за цело време кога ги објавуваше бомбите, се залагаше за правда, дека сите ќе излезат пред лицето на правдата да одговараат и така натаму. Но не објави никаква бомба за Монструм. Меѓутоа рече дека сите се доставени до специјалното јавно обвинителство. Значи, албанските граѓани во Република Македонија, албанскиот народ го гласаше СДСМ. Добивте 48.000 гласови. Значи, станавте втора политичка партија, победничка поред во Република Македонија. И нели треба да го одржите зборот. Значи, што ќе се случи со случајот Монструм? Дали ќе го превземе специјалното јавно обвинителство или ќе има повторно ново судење, значи, според најавите и на вашиот лидер на партијата, во затвор лежат невини луѓе? Не само Монструм, има многу случаи за кои што... Но само овде јас... имаме пресуда за доживотен затвор. Значи, ово е најтежок случај. И диво насилје да кажем, по тоа за тероризам и така натаму. Постојат премногу разговори таму, каде што има сериозни индикации дека се направени криминални дела или во овој случај дека луѓе кои што евентуално не го направили тоа дело, дека се обвинети и осудени. Случајот секако дека треба да потпадне под ингеренција на специјалното јавно обвинителство, затоа што постојат разговори кои што се поврзани со овој случај. Индикации, да. И како и други случаи кои што до сега од основното јавно обвинителство преминаа под ингеренција на специјалното јавно обвинителство, по истата логика, таков е мандатот на СЈО, тоа треба да се случи во случајот Монструм.
Она што го ветивме, апсолутно остануваме на тоа. Не само за сите случаи за кои што има било каква индикација дека е направено криминално, сите треба да бидат изведени во судскиот систем. И апсолутно останува врската веќе на новата новото владино мнозинство, но сега пред се затоа што разговорите, материјалите се предадени на специјалното јавно обвинителство и на соодветните надлежни органи да и овој случај веднаш го процесуираат. Што е пократко времето, тоа е поголема итноста за таа работа. Ние во тие моменти кога ги објавувавме разговорите, верувајте, прво, ние не сме истражен орган. Ние не сме институција која што има капацитети да до толку истражува. Не сме истражна агенција. Неавме ни човечки, ни технички ресурси. Чи знаевме дека таму нешто. Има барем сомневање за да се отвори нова истрага. Но ќе беше многу неодговорно да тврдиме нешто конкретно, за кое што немавме дефинитивна потврдата. Овој случај, многу вакви сензитивни случаи, постојат многу такви. Сам ненужно поврзани со луѓе, неправедно судени. Мора надлежни државни истражни органи да ги процесуираат некој што има доволно капацитет за да може да потврди нешто дека навистина так. Но минимум што мора е да се отвори нова истрага. Како што, впрочем, и во случајот со и други случаи кои што ги објавивме. Значи, минимум постои индикации дека треба се отвори нова истрага и да се разгледаат новите докази кои што ги има на снимките, да се земат во предвид да се види дали е тоа така или не. Клучот е повторно во, се враќаме на претходното прашање, продолжувањето на мандатот на СЕО или на некаков начин превземање на ингеренциите на случаите кои што се под СЕО од страна на, може би, основното јавно обвинителство, меѓутоа пак ќе кажам, тоа не е нашата намера, нашата основна цел е да се продолжи мандатот на СЕО, да се заврши работата однака како што се договоривме согласно пржинскиот договор. Ќе остануваме цврсто на пржинскиот договор, бараме од останатите подписници на договорот, да останат доследни на оно што се договоривме. Ова се вонредни услови, затоа што имаше обструкции на работата на СЕО, затоа што имавме ваква една политичка криза, каде што беше со месеци невозможно државата буквално и се уште е парализирана. И затоа бараме да се продолжи мандатот на специјалното јавно обвинителство. Вие веќе рековте дека најавувате реформи во правосудството, но рековте исто така дека треба да соработувате со ВМРО-ДПМНЕ како парламентарна група. Значи, се сршта во функционирањето нормално во собранието, значи работата на собранието. Треба да се донесуваат закони со двотретинско мнозинство за да функционира правосудството. И ако веќе само се надевате дека има надеж да соработувате, но не сте сигурни со ВМРО-ДПМНЕ, тогаш како да размислување тоа тапкање на место, дека имаме само тапкање на место, но ништо ново, конкретно. Оно што сакам да го кажам, нека не во однос само нова, туку на било која друга тема, никогаш нема да не слушнете дека користиме оправдувања од типот, ама немаме мнозинство, ама овие претходни ве вака праве, ама ова имаат направени и така натака. Значи, ние апсолутно нема да ги користиме нивните аргументи, 11 години беа на власт и уште и денес борат што било во времето кога сада сам во власт. Тоа нас нема да слушате. Ние сме ветерни на граѓаните, сме ја земале одговорноста, сме земале обврската и тоа ќе го спроведеме. Како? Тоа е на нас. Дали ќе ги убедиме, дали ќе најдеме друг, трет начин, тоа ќе биде на нас да ние го исполниме нашето ветување пред граѓаните. И како што гледат и до сега. Многу работи што изгледаат навидум невозможни и во прв поглед и се невозможни, после одреден временски период, релативно краток, стануваат возможни и ги спроведуваме сите ветувања кои што ги дававме на граѓаните. Така и за ово и за многу други работи. Формирањето на владата понекогаш изгледа многу близко, сме до формирање на влада, понекогаш сме многу далеку од таа цел. Но, доколку речеме, еве, се формира ново владино мнозинство, со кои коалициони партнери сте сигурни дека ќе бидете во ова новото владино мнозинство? Значи, кои ви се сигурни коалициони партнери? Добро, ние, оно што окажуваме дека ние за да реално ги
извршиме преговорите за влада, ние треба да го добиеме мандатот. Значи, ние се уште немаме мандат за преговори за влада. И од овој денешен аспект, за никого не можам ништо да тврдам, се дека не се рефинишираат тие разговори. Меѓутоа, оно што досегашната пракса ни го покажа и формирањето на новото парламентарно мнозинство е дека и СДСМ, и ДУИ, и Алијанса на албанците, и БЕСА имаат волја, имаат изразена волја да се обидат да формираат нова реформска влада. Дали ќе успееме во тоа, не можам да знам и никој не може да знае. Прерано е се говори. Кои ќе бидат дел од тоа нова влада, исто така не може никој однапред да каже. Но оно што е добро е дека принципиелно застана сите партии зад подписите кои што ги дадоа и се уште стојат зад своите подписи дека Зоран Заев треба да добие мандатот за состав на новата влада и нормално да преговара со секоја од овие политички партии за нивен влез во владата. Математика е во прашање на крајот на денот, дека што повеќе пратеници ја поддржат владата, тоа е постабилно и владиното мнозинство. Наша цел, наша желба би била нормално да имаме што постабилно. Од волја до постигнување на целта има. Тоа е друго. Тоа е сосем, има разлика, значи, но која е капислата која што може да пукне за да се расипе, да речеме, таа волја, да немате 67. Многу каписли. Не една. Например, не, да видите, речеме, сите... во што се кочи работава? Што е проблемот? Сите... Има разно-разни информации дека, да речеме, БЕСА денес влегува, утре нема да влезе во влада, значи не се предвидува како дел од владата, па така натаму. Од Алијансата цело време досега збореле дека без да се усвои целата декларација подпишана од албанските партии, иако сме дале подписи за да го мандатираме господинот Заев, му дадовме шанса, но без тоа нема влегување во влада. Како? Сите четири политички партии сме многу различни меѓу себе. Значи, нашите програми многу се разликуваат, огромни се разликите помеѓу ДУИ и БЕСА, кои што беа директни политички, може би противници, да кажеме, на минатите парламентарни избори. Огромни се разликите, толку се различни сите овие партии, да е многу тешко да успеете да изменаджирате, да дали се поголеми да разликите од колку тоа што во ВСО единува, како да кажам, една коалиција, да речеме, владина? Единствената работа што на крајот на денот сите ги обедини е борбата против режимот на Никола Груевски. И остана, и морам да им одадам признание, дека остана цврсто доследни на тоа и покрај многуте спекулации. И за БЕСА, и за ДУИ, и за сите. Бевме сведоци. Значи, остана цврсто доследни на таа нивна одлука, нивна беше одлуката, да влеземе заедно во борбата против режимот на Никола Груевски. И тоа е единствената работа, зборувам за сите четири сега партии, ние со секој од нив посебно имаме и други работи што имаме заеднички, од една одноначната политика, образованието и така натака, меѓутоа, нишката што сите не обединува е ова. Мислам дека сме блиску, ја финишираме борбата, а тоа го направиме. Следно нешто, дека мора да влеземе во реформи. И тоа е нешто што не обединува. Сите даваат поддршка на итните реформски приоритети, кои што се и согласно сите извештаја на Европската Унија и согласно извештајот на Прибе. И тоа е апсолутно и приоритети на СДСМ. И тие се работи, кои што ако сите овие четири политички партии ги имаме на ум, и сега кога се надевам ќе бидеме можност реално да преговараме и да ја формираме новата влада, дека ќе успееме во тоа. Ако дозволиме, не се амнестираме ни од СДСМ, личите, партиските интереси, распределба на позиции и така натака, да биде приоритет над овие принципи, нема да успееме во таа работа. Но, мислам дека, барем онаа атмосфера што ја чувствувам дека има, дека постои волја пред се. Дали спомнавте кадровските решенија? Дали може би кадровските решенија можат да... од една партија, предложени, да речеме, од една партија, за другата партија би можеле да бидат пречка или несогласување околу составот на новиот владин кабинет. Дали сте дошле до таа точка на разговори, преговори со коалиционите партнери? Затоа што
бевме сведоци дека БЕСА беше против изборот на Талја Џафери како спикер на Собранијето, иако потоа рекоа дека тие со нивните подписи го подржуваат. Секогаш може. Никој не може да го елиминира тоа. Јас пак кажам, дали имате разговори, преговори? Се она што во јавност излезе последните неколку дена, особено можеби последните два дена околу имиња за состав, се е спекулација, ништо не е тоа точно е дефинирано. Значи, воопшто не се преговарало на таа тема. До прва треба да почнат тие преговори. Се надевам дека ако ги имаме во предвид овие принципи дека се бориме против режим и дека итните реформски приоритети ни се најважни на сите, дека не смее да ни бидат личните и персонални решенија проблем за никого. И искрено до сега пристапот. Еве, например, и случајот што го кажавте со БЕСА. Искрено дадоа подписи за формирање на парламентарно мнозинство, не се согласуваат со изборот на Талат Џафери за председател на Собрание, добро, тие не гласа за Талат Џафери за председател на Собрание, но беа внатре, го поддржава процесот, дадоа легитимност на процесот и го признава Талат Џафери за избран председател на Собранието. Остануваат понатака со нивната и предходно изразена волја за учество во мнозинство, кое што сега ќе добие шанса, режимот го уриваме, да добие шанса за спроведување на нитните реформски приоритети. Дали ќе успееме на крај да се договориме сите, никој не може од сега да каже. Па ги кажам, премногу се сите партии толку различни и се конфронтирале во јавноста и во изборните кампањи, предходно и така натака, да ќе треба да дадеме шанса и да имаме разбирање за толку многу различности да се склопат заедно. И ќе биде тешко да се функционира, ако, па ќе се вратам, не ги имаме овие главни секогаш работи, но дека зашто сме тука, зашто сме се договориле и што е приоритетот пред се на граѓаните. Граѓаните не ги интересира кој ќе биде министер за здравство. Не ги интересира дали ќе имаат подобри услуги во здравството. Граѓаните не ги интересира дали кој ќе биде министер за правда. Не ги интересира дали ќе постои еднаквост на граѓаните пред законите. На сите нас заедно е задачата да тоа го спроведеме, без разлика кој ќе биде персоналното решение. Да. Вие, како СДСМ, значи лидерот на вашата партија, пред известно време ја објави владината програма, но рековте дека стојат сите политички партии како идни коалициони партнери, стојат за тоа владина програма. Дали е тоа програма на СДСМ, предложена како владина програма, или пак обработена, подготвена, со согласност со другите политички партии, затоа што ДУ излегоа и рекоа дека тоа може да биде само програма на СДСМ. Дали допрва треба да се обработува, да се дополнува, да речеме, со некои дополнителни прашања, особено што се за унапредување на правата на албанците во Македонија, со употреба на албанскиот јазик, па дури со сите други точки што се во декларацијата подпишана од албанските партии, толку спорна од страна на ВМРО-ДПМН како тиранска платформа? Апсолутно, програмата на новата реформска влада не е програма на СДСМ. Значи, ние во моментот кога ја објавивме, рековме, за нас веќе не постојат програми на политички партии, не постојат платформи, не постои ништо. Значи, ги зедовме сите документи во предвид, особено програмите на одделните политички партии, и во делот на преговорите за формирање на парламентарното мнозинство, ги инкорпорировме, ги имплементиравме во владината програма. И слободно можете да земете да ја прочитате, да ја споредите со програмите на поедините политички партии, и на ДУИ, и на Алијанса на албанците, и на БЕСА, и да видите дека апсолутно основните програмски определби, оно што е се договоривте заедничко, предходно како политичка партија или ова, значи, самостојното ова? Владината програма, ние никогаш не добивме шанса воопшто да ја преговараме и да ја презентираме, затоа што Ѓорги Иванов реши да не го даде мандатот. Оно што го направивме, го објавивме, дека е, тоа е предлог на владина програма. Која што може да се дополнува? Таа владина програма треба да дојде на дебата и во Собранијето. Значи, ние цело време и на колегите од ДПМН им викавме дека е непотребно да дискутираат сега по точката за избор на членови на Комисија за избор и именувања. Зашто ќе е во програмата на владата? Затоа што тоа доаѓа секако на дневен ред. И ќе има секој шанса да се произнесе во однос на овој документ. Така што секако дека и во самото собрание, дека секој пратеник
ќе има шанса секоја партија да нешто каже, дополни, проба да одземе и така натака. Но сметаме дека оно што е сега во овој документ, дека тоа е основата, скелетот и дека апсолутно ги адресира проблемите на граѓаните. Да, вклучително и унапредувањето на употребата на албанскиот и другите јазици кои што се употребуваат во Македонија, е составен дел на оваа програма и е ги адресира очекувањата на граѓаните во однос на напредувањето на нивната употреба на јазикот. Она што ќе бидат во можност сите, тоа ќе го видат јавно, тој документ е достапен, се разбира, и не може да се каже дека нешто се е фиксно затворено, меѓутоа, на вистина сметаме дека нема голем маневарски простор и дека се работи нормално, се е отворено за дискусија, за дебата, но местото каде што тоа треба да го правиме, ќе биде нормално во собранието, каде што сите ќе може да разговараат по оваа тема. Дали се уште стоите на ставот дека во декларацијата на албанските партии ништо не е спорно и дека за се постои решение доколку постојат услови за донесување на такви решенија? Апсолутно, цело време сметавме и сметаме. Не е загрозен унитарност на државата, не е загрозен уставот на Македонија. Е, сега ќе земам пример за една точка од документот, сега го викаат платформа, декларација, на крај, не знам што испадна, за дебата за промена на символите на државата. Се пазете, во тој документ се бара дебата за промена на символите на државата. Прво, убедување со социјалдемократ. Кому можам да забранам да дебатира? Се работи за дебата. Второ, во Република Македонија, грбот на државата веќе се смени, без да има голема јавна дебата, никој нас како опозиција не праша, ја тргна петокраката од грбот. Може би се согласувавме, гласа нашите претенцијама, немаше колу тоа некоја драма. После имаше предлог и од самата ДПМНЕ, повторно за промена на грбот, кога сака лавот да го стават на грбот. Па го сеќавате Гордана Јанкуловска на Facebook и нов пасош имаше сликано со лавче, па викаше, коментираше колку љубав и така натака. Значи тие отворија дебата за националните символи тогаш и немаше драма околу тоа. Во тој момент не постоеше клима, не постоеше поддршка, граѓаните не даваа поддршка на промена на државните символи, не се сменија. Ја не можам да забранам никому да отвори дебата. Не е уставно да забраниш некому да отвори дебата, односно било кој прашање. Наш став, ние тоа го кажуваме јавно, тоа не го криеме, во каде и кога ќе се отвори таа дебата, и ако се отвори таа дебата, ќе биде дека не сме за промена на државните символи, затоа што сметаме дека тие одразуваат оваа земја, и дека секаква промена може... Но оваа земја е мултиетничка, господине Манчевски. Согласувам. И тука ние сме предводници на таа риторика. Но, ако стоите за тоа дека Македонија е за сите граѓани на Република Македонија и треба да ја одрази мултиетничноста, тогаш нели треба да не ви смета ако сепак има некои измени. Затоа е да се препознаат и другите етнички заедници во Република Македонија во ние не сметаме, затоа ние сакаме апсолутно поддржуваме дебата. Таа дебата треба да чуеме аргументи. Не сме ги слушали. Има поголем аргумент од ова дека сме мултиетничка држава. Форет, треба да ги... Од дебатата се уште не е одворена. Значи имавме, па ја кажем, имавме дебата и за лав на грбот. Тоест, немавме соодветна дебата. Ама, граѓаните не дадоа поддршка за таква работа. Ке видиме што во таа евентуална дебата ќе биде презентирано како предлог, што ќе се бара, кои ќе се аргументите и така натака. Прерано ја зборуваме за таа работа. Јас зборувам дека за овој документ, што се бара да се отвори дебата. Кому можеме да спречиме дебата? Јас имам еден став, вие можете имате друг, трет и така натака. Ако разговараме, ако имаме диалог нормален човечки, нормално ќе најдеме решение. Ако одиме на конфликт и конфронтација, нема да најдеме никогаш решение за ништо. Затоа треба пред се заедно и со многу одговорност за состојбите какви што се, а Никола Груевски ги направи уште полоши во однос на меѓунационалните односи, да сите овие прашања заедно ги изменаджираме, за да сите граѓани бидат задоволни на крајот на ден. Добро. А кога очекувате да се формира новата влада? Пред се вашиот лидер исто така рекол дека до крајот на месецов ќе имаме нова влада. Дали стоите за тоа дека ќе има нова влада до крајот на месец мај? Ако течат работите така како
што се предвидуваат, значи да течат роковите, па да се даде мандатот и да се формира влада. Очекував вчера. Што можна поврзо? Мораме да го забрзаме процесот. Значи мора Иванов веднаш да го даде мандатот, па и кажам, не е важно 10 дена и така натака. Ако навистина има волја, ако навистина станал свесен за состојбата во државата и до каде отидовме, како граѓани, како држава, до каде далеко во негативна смисла отидовме. Ако навистина смета дека се елиминирани пречките и еве дополнително сме спремни да разговараме со него на таа тема, час поскоро, веднаш, денес, утре, кога и да е, треба да го даде мандатот на Зоран Заев за состав на новата влада. Ние, како најголема партија која што ќе ги води преговорите за состав на новата влада, се обврзуваме на тоа и се обидеме да ги завршиме во најбрз можен рок, не заради нас, затоа што многу работи, итни проблеми на граѓаните не може да чекаат. Субвенциите на земјоделците не може да чекаат. Мандатите на локалната самоуправа не може да чекаат. Тие се поврзани со исплата на плати на наставниците, превоз учениците, комунални работи и така натака. Платите на вработените во администрацијата не може да чекаат. Значи, ние немаме луксус да преговараме долго време. Мораме ова брзо да го завршиме. Мораме на страна да ги оставиме личните, партиски, политички интереси. Пак ја кажам, се враќам на основната, на основниот мотив, дека мора да не води што е главната работа, а не персоналните решенија. И ако тоа го имаме во глава цело време, мислам дека брзо и успешно ќе успееме да ја завршиме оваа работа и да пред крајот на мај да се формира новата реформска влада. Добро, кога граѓаните може да очекуваат седница во собранието повикана од новиот собраниски спикер господинот Талат Џафери, бидејќи сме и во пресрет на завршување на мандатот на локалната власт на градоначалниците и на општинските совети, значи неполна цела недела, 15 мај завршува мандатот, што понатаму? Добро, во однос на новата седница немам детални информации. Два проблеми. Седниот што е по суштински, тоа треба да имаме договор за следните точки на дневниот ред на собранието. Што би требало да биде како прва точка на првата седница? Нормално е било формирање на новата влада. Меѓутоа, доколку постојат, се укаже потреба и пред тоа за некакви други предлози на дневниот ред кои што предизвикуваат проблем во животот на граѓаните, нормално дека тоа ги го направим. Колку што мене ми е познато, и техничките услови во собранието беа нарушени за одржување седници поради насилството во собранието и не знам до каде е тој дел на оспособување на собранието да може да се водат седници, меѓутоа сметам дека ова е нешто што може да се заврши релативно брзо, ако веќе не е и завршено. Секој ден, како што велав, секој ден треба да се очекува избор на председател на собранието. Секој ден можеме да очекуваме дека и собранието може да продолжи со работа нормално, согласно или приоритетите на граѓаните, значи постојат работи кои што може би ќе треба да бидат ставени на дневен ред и пред формирањето на владата, но во идеална ситуација би било формирање на влада и веднаш по тоа решавање на сите овие проблеми. На кој јазик ќе се заседава првата седница? Од страна на новиот спикер на парламентот, дали веќе тоа договорено меѓусебно? Дали очекувате некои реакции од страна на ВМРО, ДПМНЕ, да речеме? Ако е на албански јазик? Видете, во овој хаос што се случуваше, апсолутно не имавме шанса да разговараме на кој јазик ќе се председава на првата седница. Значи, битно беше Талат Џафери да бе избран за председател на собрание, па да излезе тоа во службен весник и таа ги решаваме проблемите еден по друг. Господинот Џафери го праша во јавност на кој јазик ја води седницата. Оно што можам да гарантирам и согласно нашето однесување до сега и согласно однесувањето и на другите пратеници од парламентарното мнозинство дека биде согласно уставот и законот. Значи, дали постои правна пречка ако сме постои... таа точка согласно со законот и уставот? Дали постои правна пречка за употреба на албанскиот јазик од страна на новиот спикер? Или пак се уште постои една предрасуда која што од време на време нели се злоупотребува за политички поени и за ете не сум, па ќе кажам, кризни моменти? Не сум правен експерт, постојат вакви и такви толкувања. Мене ми е нелогично да пратениците можат да зборуваат на нивниот јазик, када не може да се води седница, па комисија може, ова не може. Или го може, или да не на ситно никогаш не сме играли. Ако сегашните законски одредби не го дозволуваат тоа,
веднаш ќе седнеме и ќе разговараме за тоа да има волја, има шанса за таква работа, да тоа биде и овозможено. Значи, не можам да кажам првата седница како ќе води господин Џафери, тој го кажа своето мислење на некој од медиумите. Искрено, прашав дали искрено некој зборуваш. Меѓусебен договор меѓу СДСМ, меѓу значи, коалиционите партнери. Немаме разговарано за оваа сега прва иницијална седница, да кажеме сега ќе почне вака да зборува, сватете дека навистина многу поголеми и потешки проблеми решававме и криза со криза се соочувавме да не сме имале шанса за таква работа. Сега се работи на следниот чекор, добро објавено во Службен весник, треба да го добиеме мандатот пред се. А првата седница ќе разговараме веднаш потоа и ќе биде што и да биде решението, ќе биде согласно уставот и законот и што и да биде решението нема да предизвика не смее да предизвика револтка и било кој пратеник, затоа што ќе биде аргументирано согласно устав и закон. Нема да дозволиме никогаш да нешто се случува надвор од уставот и законите и тоа е апсолутно јасно на сите. Значи, така сме играле до сега, така ќе биде и понатак. За понатамошната употреба, веќе е нешто што апсолутно, ви кажав, и мој личен став е сед. Игра на ситно е. Пратеникот може да зборува, овој шо седница не може да зборува. Значи, или почитуваме, си ги почитуваме јазиците, почитуваме различноста, сме едно општество, или не играме на сито. Господине Манчевски, може би има едни прашања кои што и во иднина ќе бидат многу актуелни. Да речеме, околу наследните тековни проекти, да речеме, на економски план, пример Скопје 2014, дали ќе продолжите да го подржувате и како идна влада истиот проект до крајот, затоа што бевте најостар критичар како СДСМ цело време за злоупотреби во склоп на целиот проект 2014. Или дали ќе прекинете со тој проект, што ќе правите? Веднаш ќе се прекине секако вид на финансирање на проектот Скопје 2014 од централната власт. А клучна е таа финансиска поддршка. Јас до парламентарните избори бев член на Советот на градот Скопје, каде што голем дел на проектите од Скопје 2014, откако ДПМН изгуби поддршката власта во Обштина Центр, се префали во градот Скопје. Механизмот беше градот Скопје, но парите, средствата за финансирање на Скопје 2014 доаѓа од централниот буџет. И во буџетот за оваа година, ако не се лажам, околу 5,6 милиона евра, ако не и повеќе, доаѓаат од централниот буџет во градскиот буџет само за фасадите. Па го имаме панорамското тркало, кој што исто така се финансира со пари од централен, донација од Агенција за електронски комуникации и така. Веднаш ќе запрат сите финансирања на проектот Скопје 2014. Тој ќе биде уште еднаш предмет на сериозна ревизија и мислам дека се откако ќе имаме многу поголем пристап до документацијата, која што може би не беше достапна до оние кои што до сега се интересира за анализа на овој проект, дека ќе излезат и други криминални дела кои што оваа влада ги има правено. Се она што... Почнати објекти ќе останат на пола, преполовени или како, или ќе ги оставите до крај да се изградат? Ние имавме и дебата и внатре во партијата. Имавме различни мислења. Има луѓе што викаат тоа треба да се прекине, да се руши, има луѓе кои што викаат ама ако е во одредена фаза, тоа треба се догради и треба се даде со друга намена да се користат овие објекти. Оно што го ветивме на граѓаните, мислам дека е најчесно, е дека ќе се консултираме со нив, ќе се консултираме со јавноста. Многу дебата ќе отвориме на оваа тема, значи особено околу употребата на дел од објектите и видот и начинот на нивно евентуално завршување на оние кои што се во некаква финална фаза на изградба. Оно што не би сакал да се случи е да државата троши уште дополнителни тешки милиони евра за да се соочува и справува со последиците од Скопје 2014. И пак ќе кажам, постојат разни мислења и ке нас. Има луѓе кои што викаат да одредени објекти дека треба да се срушат, но тоа чини милиони евра. Дали во моментов е приоритет на граѓаните тоа или вложување во инфраструктура, навистина е нешто што вреди да го размислиме. Се што постои, ќе најдеме некаков друг начин. Имавме еден предлог на локалните избори 2013 година, дека дел од спомениците, кој што е физички возможно, да се дислоцират во некој парк на
Не знам, може го прочитаме злоделата на Никола Груевски, не знам како ќе мисли. Е предлогот. Ама апсолутно ќе отвориме јавна дебата со стручната јавност, со заинтересирани граѓани, со сите оние кои што имаат став по ова прашање, да заедно се договориме што ќе правиме со одредени објекти, споменици и така натака. Секако, дека имаме план со дел од нив, да ги дадеме на користење на затварање на нови мали бизниси, кои што ќе може да ги користат просториите, тоа се тие бизнис хабови кои што ги имаме предвидено. Може се дадат за користење на невладен сектор, на разни граѓански организации или почеток, па ја кажам, стартап бизниси кои што немаат простори за функционирање. Ќе остане лузната на Скопје, не можеме да избришеме, ама ќе се обидеме максимум да, прво, тоа гарантирам, ќе спречиме и денар повеќе трошење на ова, ќе се обидеме да употребата на овие објекти биде согласно волјата и интересите на граѓаните, и оно што е најбитно, новата реформска влада, сите вложувања во инфраструктурни проекти, капитални објекти ќе бидат во дел на инфраструктура. Ниеден денар нема да потрошиме за музеи, за споменици, за непродуктивни работи, кои што никој на крај нема користи. Добро. Значи, сосема во завршницата, би сакала да ве прашам околу соработката со соседните земји, особено со Косово и Албанија, поточно со Косово, после последната изјава на господинот Заев за српски медиум околу црквите и манастирите во Косово, дека тука лежи срцето на Србија. Кои се првите чекори на соработка, што ќе ги направите како идна влада, да речеме, со Косово? Тоа може би требало најдобро и господинот Заев да го прашаме за ова, за овој дел, меѓутоа, пошто се овде ве прашувам како став на СДСМ. Оно што го сакат граѓаните, а тоа е многу конкретно, не знам, автопат до Приштина, полесна комуникација на граѓаните, економска соработка многу поголема, лесно отварање на заеднички бизниси, градење на меѓусебна доверба, имање на добро соседски односи. Дајте веќе, не зборуваме ни за историја, ни за цркви, ни за манастири, ни за крајно време да ги прекинеме овие дебати. Мислам, пазете, не сум религиозен. И мене лично не ме интересира кај е што е црквата. Мене ми е битно, ја граѓаните, што е нивниот проблем, дека 75 км имаме од Скопје до Приштина и патуваме саат и пол. Ако има гужва на граници, 2 и пол саат. Е, треба да се стасува чрез 5 минути. Тоа треба да им го возможиме на луѓето. Треба да возможиме да лесно комуницираат, да работат заедно, да ќе се гледаме почесто, ќе одиме почесто едни ке други, ќе градиме таа доверба. На крајот на денот, не знам, па ќе кажам, заедничката работа ќе изгради и довербата. Вложувањето во инфраструктура, оно што фали, не е само кон Косово, кон Бугарија. Не треба и кон Бугарија. И кон Албанија не треба автопат. Многу е, последните 10 години Албанија многу напредна во делот на инфраструктурата. Македонија заостана. Ние се треба да стасаме. Не беше така порано. Немаме пруга. Значи, немаме основни комуникацијски методи како да имаме доверба. За да има доверба, ние треба да имаме меѓусебна комуникација, да работиме заедно. И да имаме меѓусебни вложувања. Наши инвестиции во Косово, косовски инвестиции овде, во Албанија и така натаму. Тоа е она што ви помага. А не, дури не мислам ни дека нормално, вие сте медиум, вие сте новинари, сосем е легитимно прашање да постувате на било која тема, но не ни користат дебатите за црквите, за историјата, за било што во моментов на никого. И оно што знам дека Зоран Заев ќе го направи, и ја знам неговата политика и верувам во него, е дека ќе ги отвори вратите кон сите, ќе пристапи кон сите. Доволно овој регион и Македонија како земја и овие земји може би беа дел од проблемот. Ние треба да бидеме сега дел од решението. За да тоа се случи, мора да имаме многу повеќе комуникации, многу повеќе да разговараме едни со други, многу повеќе да работиме заедно со сите сосед. И на крај, дали ќе се најде крајно дефинитивно компромис за името и Македонија да стане членка на НАТО и ЕУ? Оно што можам да го кажам и како мој личен впечаток од мојата посета во Брисел пред неколку дена, каде што имав состанок со неколку европратеници, е дека навистина постои силна волја во Европската унија за
поддршка на Македонија, поддршка на новата реформска влада и отпочнување на што е можно побрзо, дури веднаш, на преговорите за членство во Европската унија, особено во делот на поглавјата 23 и 24, кои што председно се однесуваат на прашањето за владењето на правото и човековите права, што во моментов седнат, за жал, стана поголемите проблеми, не ни беа во Македонија. И за тоа постои апсолутно многу голема волја и интерес и во самата Европска унија. Нормално е кај еден голем проблем во односно овој дел, се уште останува, не е единствен, но прашањето кој што Република Грција го има со нашето уставно име. Ке треба сите заедно да работиме. И со поддршка на нашите партнери од меѓународната заедница и Македонија, билатерално со Грција, едноставно некако како овој проблем заради низата други проблеми што ни се случија во Македонија, се стави не под тепих, но малце не се обрнува доволно големо внимание. Тоа може би одговара ше последниве години на владата во Атина, имаат своји проблеми и така така. Но не е оправдување. И пак ќе кажам, никогаш нема да бараме оправдување кај некои други. Ние сме зеле одговорноста, ние сметаме дека можеме да го придвижиме овој процес напред. Но, она што го ветивме на граѓаните и сметам дека е став на сите политички чинители во Македонија, дека одлуката ќе мора да донесеме со консензус, пред се некаков предлог да формулираме во собранието, и потоа тоа се стави на референдум на изјаснување на граѓаните. Ниједен политичар нема мандатот да сам го реши ова прашање. Граѓаните ќе треба да се изјаснат. Секако дека да, заеднички со консензус ќе треба да најдеме некакво решение, но пред се ќе треба да има волја кај нас во Македонија. Мислам, кај нас и во Македонија недостасуваше волја за решавање на овој проблем, затоа што на предходната, веќе можам да кажам, влада, и одговараше да не биде дел од евроатланските структури, затоа што ако сте дел од тој систем, имате на крајот на гиштата и контрола на трошењето на парите. Тоа тие го неќе. Тоа е главниот проблем, зашо не се трудеа да го решат проблемот. И се сеќават и во разговорите што ги објавивме, дека нема толку ригиден став како што беше нивниот јавен во однос на името. Господинот Антонио Милошовски го слушавме, лицитира во заграда, без заграда, ваква, таква Македонија и така натака. Значи, сосема поинако од она што зборуваат во јавност. Проблемот беше друг. Нема никаков политички интерес да го решат проблемот и согласно на тоа и се однесува во овој период. Навистина ќе се посветиме на ова прашање, ќе дадеме на нова иницијатива, гледаме дека им постои за тоа интерес и поддршка и од страна на Европската унија и на, се надевам, и нормално и Соединетите Американски држави, и дека ќе успееме пред се политички дечинители да постигнеме консензус, а потоа тој да го ставиме на одобрување на предграѓаните. Господине Манчевски, јас ви благодарам што бевте мој гостен во Аргумент и гостувавте во МТВ2. Се надевам дека сите ваши ветувања ќе ги решите како што сте ги ветиле. И може би ќе имаме можност да зборуваме и за реализирани проекти за воиднина. Нандарко тандеруар шикуас и ја фалендеро и првамендијен мета цилен нандочет пра и што ќе интервиста е реализуар менен кретарин Елидија Социјал-демократите Македонис мезотин Дамјан Манчевски. Мен бече да ми упавшим дери на термини на Рабас.